С оглед на се поголемиот број поплаки од страна на граѓаните на општина Кошани за присуството на кучиња скитници, комуналното јавно претпријатие Водовод за во четврток организира трета акција за заловување на истите, кои предизвикуваат страф и опасност за пешаците. И овој пат заловувањето ќе го спроведе тендерираната фирма Тодор Велков од Куманово, регистрирана за вршење на шинтерски услуги. Од комуналното јавно претпријатие Водовод апелираат до сите граѓани кои чуваат домашни миреници да ги заштитат во своите домови за да не дојде до несакани последици. Инаку во месец јуни беа спроведени две вакви акции во кои беа заловени 40 на кучиња, со што се намали и опасноста од напади врз луѓето како и нивно неконтролирано размножување.